Проектот био отпад, започна со работа минатата година во септември. Неговото време траење е 24 месеци. Треба да заврши некаде во септември 2019 година. Досега се преземени многу активности. Направено е теренско истражување од страна на експертите и од страна на техничките лица кои што се избрани од Општина Пробиштип во соработка со експертите и техничкото лице од Универзитет Гоце Делчев од Штип. Дадена е една обшта слика за навиките на населението кои што го имаат кон отпадот, односно како тие управуваат со отпадот, и е дадена една обшта слика за капацитетот, за количината на и видот на отпадот кој што го произведуваат домакинствата од Општина Пробиштип, а потоа дадена е една обшта слика за техничките капацитети со кои што располага возилото од јавното комунално предпријатие и една обшта состојба на теренот каде што ќе се врши и ќе се спроведува овој проект, односно во населба Калниште како избрана единица. Буџетот на проектот Биоотпад е некаде околу 277 милијади евра за самата општина. Со овие пари општината ќе добие опрема за осовременување на возилото на јавното комунално предпријатие и самостојни компостерски единици кои што ќе бидат поставени, лоцирани на во близина на самите живеалишта каде што ќе живеат, каде што живеат граѓаните. Во тек е јавната набавка за таа опрема, поработен пакет 3, работен пакет 4. Ќе добие возилото, значи граѓаните ќе добијат околу 100 канти за отпадоци со вградени чипови, биоразградливи вреки. Тие на лице место во своите домови ќе вршат разделување на отпадот, од биолошкиот отпад и оној небиолошкиот, односно неразградливиот, сврстиот отпад, кој што јавното комунално предпријатие ќе го носи до депонија, а оној биолошкиот отпад, самите граѓани кои што се вклучени во спроведувањето на овој проект, ќе го носат до автономните компостерски единици кои што ќе бидат поставени во близина на нивните живеалишта. Исто така, возилото ќе добие читач кој што ќе биде монтиран на предниот дел од камионот и ќе може да го мери количеството на цврстиот отпад кој што го создава секое домакинство. Today we're getting here together to discuss where exactly we're standing on the project. The project has three large tenders between the three different municipalities, and those tenders are either completed or going to be completed, and by completing those tenders we're going to acquire the machinery we need in order to realize the project. So today we're discussing exactly this stage of the project, where we're standing, what kind of equipment have we purchased, if we have purchased, if we have any problem with the tendering systems and things like that. So at this stage we are all looking forward to see the autonomous composting units boat brought to them in different municipalities and see them operating for their waste management system. From our point of view, I think what we would like to see is how the systems that are going to be acquired, which is the autonomous composting units, are going to operate, and how the people providing waste into those systems, so separating their waste in their households and feeding those systems, will actually behave during this process is a key issue. All Europe is talking about source separation schemes, and I think it's a very important situation to see that we can treat the food waste on the spot where they actually produce, and this way reduce the cost of the overall waste management. I am very much satisfied with the cooperation we have between the partners. Delays, there are always situations in this project because it's a novel project. It's not a standard project. We don't came here to buy a bus to do a route. We came here to install a new perspective in the waste management. So delays, problems and issues like that, they're always appearing in projects like this. But the most important thing is that we cooperate very closely and I think very productively. And I would like to focus on exactly this. Actually, our municipality is one of the three municipalities which are actually implementing the project. It's a very interesting project as it gives us the chance to actually implement something which helps a very important matter, the protection of the environment and especially the waste management.
it is very interesting and it's something new even for us, and we are all expect to do and see all the results, which I'm sure is going to help everybody. Yermasoya municipality is a small, relatively, municipality in Limassol area in Cyprus, and is in the whole Cyprus, the waste management chapter is very important, and all municipalities pay special attention. So we are very excited to proceed and finish the project and see what the results will be and how much will help the municipality and the society in general. The municipality of Katerini is the largest municipality of Piraea County and the second regarding population municipality in Central Macedonia, in Greece. We are the lead partner and I'm representing a lead partner as the project manager. Today, here in Probestip is taking place our third project management meeting with all partners be there, and we hope to achieve the best cooperation between partners and to meet our objectives of our project. Така, согласно нашиот план, динамиката од самиот почеток на проектот BioWaste, до сега се оди според зацртаниот план. Она кое што денес ќе го истакнем на третата работна конференција со нашите партнери, со Универзитетот Гоце Делчев од Штип, со нашите пријатели од Грција, од Крит, ќе прецизираме веќе во делот на следните чекори, она кое што зависи во наредната 2019 година, се до негово завршување во летниот период. Меѓутоа, сакам да истакнам денеска, пред оваа конференција имавме работен состанок со градоначалникот од Обштина Јермасоја, каде што договоривме да Обштина Пробиштип на мојата работна поста, која што ќе биде во месец април, подпишеме и меморандум за соработка. Така да по овој се надевам успешно завршен проект, ќе следат и низа други европски проекти каде што општина Пробиштип ќе биде вклучена. First of all, I want to thank Mr. Mayor for the invitation. We are very glad we are here. We found 10 minutes when we had a short meeting before and we decided together that we continue with cooperation as Yermasoya municipality and Probistip for new projects, and for this we arrange a meeting after 5 or 6 months in Yermasoya. We will sign a memorandum of understanding and we are ready to give a contact person from each municipality to continue to process this cooperation. Thank you very much, Mr. Mayor.